Од 1991 година па до денес се изнаслушавме еден куп предизборни ветувања, а со оглед на тоа што избори се ближат, редно е да се подсетиме на некој од нив. Твоето политичко ветување звучи познато. Денеска играме епизода 12. Ало, Радио Индекс, добар ден, кој се јавува? Ало? Ало. Добар ден, кој е на телефон? Зуица. Зуица, како е Зуица денеска, исто како времево предпоставувам? Така. Зуица, играме твоето политичко ветување звучи познато. Јас ќе ви пуштам една изјава од еден од предизборните циклуси, а ваша задача е да погодите од која партија доаѓа, евентуално кој го кажал ако знаете и дали е исполнето или не. Дали сте спремни за вашата политичка изјава? Да. Одиме. Кружен тек на влезот на Берово, зашто како градоначалник, а и по разговори со сите учесници во сообраќајот и сите граѓани од општината, беше доста непријатно и несигурно возењето, т.е. одвивањето на сообраќајот на овој дел од градот, зашто предимство имаше регионалниот пат, правецот го задржуваше локалниот пат, така да едно од најдобрите решение или најдобар проект ќе се реализира во текот на 2016 година е токму кружниот тек. Што мислиш, кој го каже ова предизборно политичко ветување? Искрено не знам. А, добро. Исполнето не. Исполнето не е според тебе. Ајде, пред да провериме дали е исполнето или не, да ти кажам дека ова го кажа Драги Наджиски, кандидат на ВМРО ДПМН за градоначалник на Општина Берово, а се однесуваше на изградба на современо сообраќајно кружно решение на влезот на град Берово. На vistinomer.mk проверуваме дали ова ветување е исполнето или не и Вртиме. Ова политичко ветување е исполнето. Првите конкретни најави за реализација на ветувањето се некаде пред истекот на наведениот рок, односно на 3 ноември 2015 година. Како што се наведува во веста, изведувачот е избран на новото решение дел од програмата за развој 2016-2018 година на Општина Берово. Обезбедени се 8 милиони 530 000 денари и ова ветување е исполнето, меѓутоа со задочнување од 8 месеци. Жалам, не погоди, меѓутоа за храброста да учествуваш во твоето политичко ветување звучи познато, добиваш брендирана шолја за кафе од Радио Индекс и vistinomer.mk. Благодарам многу. Секој е добро, доколку сакаш и ти да играш, твоето ветување е radioindex.mk или прати SMS од телефонски број, име и презиме на 078-755-588. Твоето политичко ветување звучи познато, играме секој работен ден во 14.30 на radioindex.mk. Најголемите хитови од 80-тите, 90-тите и денес. Радио Индекс.